Општина Штип почна постапка за добивање на право на собственост за објектот Дом за стари лица, кој е изграден до фаза на карабин. Изградбата на објектот почна пред 10 години, но поради непознавање на процедурите беше прогласен како дивоградба, а градежните активности се запрени. Секретарот на Општината Штип Вишна Шорова Ангелова изјави дека документите се доставени до владата и сега го чекаат одговорот од институциите, со што, како што вели, треба да бидат решени имотноправните прашања околу самиот објект. Со оглед на тоа што во периодот кога почнал да се гради домот за стари лица во Штип не постоела планска документација, а во меѓувреме е изготвена планска документација која што одговара на изгледот, на габаритот на објектот, се надеваме дека со тоа ја откочивме постапката и ќе може да продолжи понатаму со градба. Со оглед на тоа што станува збор за голема општина, сакаме да спроведеме ваква јавна политика, за да ја спроведеме истата потребно да имаме објект, па затоа го покренавме ова прашање со цел да го решиме, да ја задржиме намената и домот за стари лица да стане реално за Штипјани и за пензионерите од регионот. Во изградбата на домот за стари лица инвестираше Сдруженијето на пензионери од општината, кој треба да е на површина од околу 3000 метри квадратни. Шорова Ангелова посочува дека откако ќе завршат постапките, следно е да се направат нови пресметки за целосна изградба на овој дом. Се уште немаме такви пресметки направено, се уште го имаме проектот со кој што било претходно аплицирано во системот за добивање на одобрение за градба, меѓутоа доколку има потреба за ревизија на истиот, се разбира ќе биде направено. Домот за стари лица во Штип треба да биде со капацитет за 120 лица, а во источниот регион само во Берово има ваква институција во која се згрижуваат старите лица.